Opština Кочани објавува оглас за отуѓување на градежно земјиште собственост на Република Македонија по пат на електронско јавно надавање. Предмет на електронското јавно надавање е градежно неизградено земјиште собственост на Република Македонија, предвидено со деталните урбанистички планови за град Кочани, со намена за изградба на објекти за индивидуално домување и производство, дистрибуција и сервиси, односно лесна индустрија и мало стопанство. За индивидуално домување плацевите се наоѓаат во местноста Викана Прокарка 2 плаца, на улицата Илјо Андонов 2 плаца, улица Ѓорче Петров 3 плаца, улица Ката Мокраика 3 плаца, Крум Вранински 2 плаца, Мишо Арсов 3, Орце Николов, Смилевски конгрес и Бранко Пендовски по 1 плац. Плацеви наменети за лесна индустрија и мало стопанство во местност Викана Драчевик 4 плаца со површина од 621 метар квадратен до 1538 метри квадратни. Право на учество имаат сите физички и правни лица државјани на Република Македонија. Почетната цена за плацевите за индивидуално домување изнесуваат 583 денари за метар квадратен, а за плацевите за лесна индустрија по цена од 61 денар за метар квадратен. Пријавите за учество на јавното надавање е до 24 ноември оваа година, а јавното надавање ќе се одржи по електронски пат.